Партнерство меѓу граѓанското општество и деловниот сектор, развивање иновативен модел за мобилизација на финансиски средства е проектот во кој е вклучена и Организацијата на потрошувачи Кочани и за кој подготвува спроведување на повеќе активности. Една од планираните активности се одржа во ресторанот Амор во Кочани, на која беше презентиран проектот кој што е финансиран од Европската Унија, а чија цел е развивање иновативен модел за соработка на граѓанските организации со деловниот сектор, а при тоа да се воспостави фер односи со потрошувачите во источниот плански регион, кои што заземаат централно место во маркетинг стратегијата, опстанокот, конкурентноста и развојот на компаниите. Сертифицирање на компаниите кои имаат фер односи со потрошувачот, да се подигне свеста за задоволување и интересите на потрошувачите и да се унапреди односот на компаниите со клиентите. Фирмите кои што ги исполнуваат критериумите поврзани со фер практики кон потрошувачите и животната средина, ќе имаат можност да се стекнат со сертификатот Фер со потрошувачот, сертификат кој што носи придобивки за претпријатијата. Асоцијација Зенит заедно со Организацијата на потрошувачи на Македонија и со Здружение на бизнис и консултанти Креација имплементира проект финансиран од Европската Унија, чија што цел е да се решат два проблеми истовремено кои што постојат во Македонија. Првиот проблем кој што настојуваме да го надминеме е зависноста на граѓанските организации од финансирање од странски извори на средства и нивното непостоење на соработка и активности за поврзување со деловната заедница. Од друга страна, истовремено настојуваме да го решиме проблемот со недовербата на потрошувачите во локалните компании, производите и услугите што ги нудат локалните компании, и проблемите кои што се јавуваат во однос на постоење на голем број на поплаки на потрошувачите за производите и услугите што ги добиваат на локалниот пазар. Проектот кој што го имплементираме со средства од Европската Унија настојува да развие еден сертификат за фер однос кон потрошувачите, кој што го добиваат македонските претпријатија, а кој што ќе биде издаван од граѓански организации врз основа на критериуми што треба да ги исполнат компаниите. Ваквиот сертификат ќе има за цел да влее доверба на домашните потрошувачи дека компаниите кои што го имаат тој сертификат стопанисуваат според сите правила за фер однос кон потрошувачите и дека доколку се јави некаков проблем со производот и услугата, дека ќе може да го решат на лесен и едноставен начин. Сертификатот се заснова на меѓународни критериуми за фер однос кон потрошувачите и како искуство е преземен од Словенија, каде што постои ваква сертификација на претпријатија. Проектот се имплементира заедно со уште 11 организации на потрошувачи, меѓу кои и Организација на потрошувачи Кочани, чија што цел е да идентификуваат компании на локално ниво кои што се заинтересирани за стекнување на ваквиот сертификат и по верификација на критериумите да го извршат доделувањето на сертификатот. Ние како Организација за заштита на потрошувачи, како постоиме веќе 15 години, сакаме да соработуваме и со бизнис секторот, што значи дека досега целокупната наша работа во испитувањето, во истражувањето на фирмите како работат, што работат, да се секогаш со подобри производи за потрошувачите, одлучивме денес да го промовираме и овој наш проект. На настанот ќе го представиме проектот што ќе развие иновативен модел за соработка на граѓанските организации со деловниот сектор преку давање услуги за сертифицирање на претпријатијата за фер практики кои потрошувачите ги вклучува и влијанието на производите врз животната средина. Во рамки на проектот предвидени се активности за промовирање на компаниите кои што ќе го добијат овој сертификат, за да можат потрошувачите да бидат запознаени кои се тие компании, да би можеле безгрешно да купуваат производи. Организацијата на потрошувачи Кочани ќе треба да го истражи локалниот пазар, да ги идентификува компаниите кои ќе бидат заинтересирани за добивање на сертификатот и да извршат промоција пред потрошувачите и пред деловната заедница во Кочани. Во моментов е во тек спроведување анкета преку која се идентификуваат заинтересираните компании и наскоро ќе се започне со сертификацијата. Преку проектот финансиран од Европската Унија, 30 компании овој сертификат ќе го добијат бесплатно, а во иднина другите заинтересирани компании ќе треба да издвојат одредени средства да се стекнат со ваквиот сертификат. Инаку, според информациите од Организацијата на потрошувачи Кочани, постои солиден интерес од страна на компаниите да се стекнат со сертификатот.